Вечерва се собравме тука во големата сала на локалната самоуправа. Сите спортисти, спортски клубови, сдруженија. И имаме една иницијатива која што сакаме да ја доставиме до директорот на Агенцијата за млади и спорт, каде што бараме Агенцијата за млади и спорт да биде медијатор помеѓу локалната самоуправа на град Прилеп, градоначалникот Борче Овчески и јавното предпријатие за стопанисување со стајме сите дека Прилеп на спортска инфраструктура е слепо црево во нашата држава. Мораме некоја иницијатива да покренеме за сите овие спортски објекти полека да се вратат во правобитната положба и да се отворат за спортистите и спортските клубови на нашиот град. Така и вечерва се собравме волку голем број сите спортисти за да ја поддржиме оваа петиција и да ја доставиме до Агенцијата за млади спорт и за во најкраток можен рок колку што можеме универзалната сала да ја ставиме во за интерес на спортистите за да биде отворена за сите спортски клубови и поддржувачи на спортот во Прилеп. Колку време е Прилеп нема голема спортска сала? А колку клубови се? Значи во Прилеп имаме преку 20 школи. Имаме ракометен клуб, машки, имаме женски ракометен клуб, имаме кошаркарски клуб, имаме одбојкарски клуб. Значи имаме повеќе клубови, повеќе школи, но за жал немаме ни една сала. Немаме ни една сала каде што можат да се одржуваат овие надпревари. Освен двете школски сали кои што импровизираме во овие надпревари, немаме ние спортска сала. Универзалната сала веќе повеќе од скоро 10 години е затворена. Македонија сала исто од преку 20 години нема технички прием. Спортскиот комплекс Маркови кули исто и тој не е во функција, значи ние како град немаме спортски објект кај што можеме да го развиваме колективниот спорт, не само колективниот и поединичните спортови. Така да ова иницијатива ја покренуваме затоа што универзалната сала е објект кај што може најбрзо да се стави во функција. Пред 10 години комплетната реконструкција на универзалната сала ја правев лично јас како менеджер на таа сала преку ракометниот клуб Жито Прилеп и добро знам дека таа сала со мали зафати може веднаш да се стави во функција. Кој е проблемот за сега на универзалната сала? Па видете, универзалната сала проблемот го најдуваат во балконот на влезот во универзалната сала, што јас сметам дека тој проблем е од кога е направена таа универзална сала. Јас 35 години сум во таа сала и таа сала е во таква состава. Па се организирале безброј манифестации, културни, спортски манифестации, немало проблем. Но и еве, и да има проблем, тука е градоначалникот кој ја поддржа оваа иницијатива и доколку е потребно, ќе се направи тој зафат за салата да биде веднаш ставена во функција. Само тоа е проблемот? Да. Никаков друг нема проблем. Зошто толку време се? Зошто до сега тоа не е направено? Видете вака, значи пред 10 години во таа сала се смени комплетно паркетот, се направија VIP ложи, се направија соблекувални за службени лица, се направија повеќе зафати во таа сала и таа нов семафор се стави, значи таа сала е комплетно во функција. Освен овој проблем ќе ви го кажам. Е сега тој проблем повеќе од 7-8 години ги договлекува овие работи и не можеме да ставиме во функција. Проблемот е во јавното предпријатие за стамбен простор. Кошаркарскиот клуб е отворен 5 години. Успешно се надпреваруваме во трета лига во Кошаркарската федерација на Македонија и еден од условите што треба да ги имаме е имање на соодветни услови за тренинг и на спортски надпревари во градов. Што за жал моментално ги немаме, тренираме и работиме во училишна сала при основното училиште Добре Јовановски. Бевме во втората лига, меѓутоа поради овие услови пред една година отпаднавме таа лига за време на пандемијата затоа што не беше дозволен да тренираме и да работиме во таа спортска сала. Годинава имаме 9 победи од 9 надпревари и сме со намера со помош на Агенцијата за млади и спорт воено и Обштината на град Прилеп, да се надевам да повторно се вратим во таа втора лига, меѓутоа за сите тие успеси на спортски план ни треба соодветна спортска сала, а најсоодветна спортска сала е универзалната сала во Прилеп.
и како за нас, така и за многу други спортови, во прилика како што е ракомет, одбојката, па и некои поединечни спортови. И се надеваме дека ќе најдеме разбирање со преку агенцијата за млади и спорт и директора на истата, како медијатор, дека ќе успееме да стапиме во контакт и да ги убедиме во јавното предпријатие со застопени субјекти со деловни простори да ни остапи салата на користење, односно да му остапи на општината на град Прилеп. Со кои проблеми се сочуваате во моментот, да може да опишете? Па најмногу се сочуваме со повреди на децата, затоа што онаа подлога кај што тренираме не е соодветна за кошарка, не е соодветна за некои овие колективни спортови кај што доаѓа до дисторзии на самите деца на зглобовите и таа е тврда подлога кај што не може да се такмичи, не може соодветно да се тренира на таа подлога, за разлика кај што е универзална сала кај што имаме паркет. И нормално, по други се условите да тренирање на паркет отколку на таа тврда подлога, таму е циментот, знаете самите дека нема услови за тренирање соодветни и надпревари во таа сала. Значи ние како Сојуз училишен спорт на општина Прилеп и нормално како професори по физичко и здравствено образование и спорт и спортски активности со сето срце се вклучуваме кон ова иницијатива за пуштање во работа на овие две убавици кои што се во Прилеп, универзалната сала и сала Македонија. И се надеваме дека надлежните фактори ќе имаат слух и дека ќе излезат во пресрет на овие нова наше барање, односно барањето на сите спортски работници од Прилеп. И нормално ние како Сојуз училишен спорт се надеваме дека ќе ни се растеретат училишните спортски сали кои што сега во овој момент во Прилеп се преоптеретени од поголемите спортски клубови. Тоа во одреден момент нас како на училишен спорт нормално ни смета помалку, меѓутоа се надеваме дека со пуштањето во употреба на овие сали, дека ќе се растеретат термините и дека ќе имаме непречено функционирање на училишните спортски клубови кои што ги има во сите училишта од нашиот град и нормално сите оние надпревари кои што се предвидени во програмата на Федерацијата за училишен спорт на Македонија, дека непречено ќе се одвиваат по училишните сали. Што не значи дека и ние како училишен спорт некогаш не би ги искористили овие две градски сали, нормално посебно универзалната сала. Убаво би било некое државно првенство во било кој спорт, дали ракомет, одбојка или футсал, би се одржале во или кошарка и би се одржале во некој од овие спортски сали. Сепак амбиентот е поубав, поинаков неголи во училишните спортски сали. Сите училишта имаат спортски сали во моментот? Во овој момент не сите училишта, нормално. Од поновите спортски сали имаме 4 или 5. Има две од големиот тип со трибинчиња, значи во средно општинско училиште Ристер Стескиричко и во основното училиште Добро Јовановски, додека од малиот тип ги имаме во средното општинско училиште Ѓорче Петров, во Кире Гавриловски и во средното општинско училиште Кузман Јосифовски Пито, односно економското училиште. Додека во другите училишта се оние сали кои што се од поодамнешно време, условите во нив не се како во овие сали, меѓутоа се одржува наставата по физичко здравствено образование и по спорт и спортски активности во средните училишта. Меѓутоа сепак еве еден апел пак до надлежните, доколку има средства и слух да се малку и да се реновираат тие спортски училишни сали и нормално доколку има можност да се отвори некоја нова сала по училиштата кои што ги немаат никаква спортска сала. Неопходно е од една единствена причина за градот Прилеп да продолжи со успесите во спорто, што е најнеопходно за развој не само како спортски дел, односно и за економскиот дел на градот. Тука се многу причини. Со самите спортски настани во градов, значи се развива и економијата. Самите спортисти, учесници во тие необходни сали што се потребни во градот Прилеп, значи носиме и од страна други спортски надпревари, екипи и од меѓународно ниво, што значи економијата во градот ќе се подобрува. Тоа е суштината за развој на спорто и потребата од отворање повторно на овие огромни сали во градот што така пропаѓаат. Јас како градоначалник на општина Прилеп
stvar što ja podržavam ova inicijativa na sportskite klubovi, na bivšite inite sportisti, da može da im ovozmožime sportskata sala, наречена Тутунски салата на Тутунски комбинат или универзална сала, да ја ставиме на располагање на спортските клубови и спортистите. Развојот на спортот беше приоритетна точка во мојот мандат. Така да ова прашање, ова барање кое што го упатуваме кон оние кои што треба да се уважат да ни го одобрат, треба да размислуваат повеќе спортски, а не политички. Сметам дека главниот клуч го има јавното предпријатие за стопанисување со деловни и стамбени објекти, исто така и Република, владата на Република Македонија. Бев директно прозван во едно интервју, конкретно нашиот новинар Штарговски, кој што го упати кон директорот на Агенцијата за спорт и младина, каде што имаме директно барање нашата општина да има влијание да располага со таа спортска сала. Доколку успееме на овој метод да го добиеме располагањето на оваа спортска сала, сигурно како втор план ќе се насочиме и кон другата спортска сала во градот, која што така тлее, е салата Македонија. Да напоменам и дека минатата недела имавме Стопанска комора, односно бизнис секторот, кој што го запознавме со овој проблем, недостаток на спортски објекти во градот, и тие дадоа силна поддршка и ни дадоа еден вид сила во тоа да успееме и да бидеме упорни до крај. Значи, општината бара да стопанисува со овие сали? Да ни ги даде на располагање, а ние после дури се нафаќаме да, да ја реконструираме, односно оној недостаток кој што стално го повторува, да го отстраниме се со цел да биде потполно во функција. Потом, колку ја остапили на спортистите за... Па се тоа зависи како се расположени од јавното предпријатие за стопанисување на стамбен и деловен простор, бидејќи ако ни ја дадат, ние да располагаме, сигурно ќе стопанисува локална, мислам општината, или пак приоритет би му дали на поодговорни, сериозни клубови кои што знаат и умеат како тоа понатаму да го дадат во функција. Колку да. Време и колку средства ќе биде потребно? Не можам да ви кажам. Значи, сепак, ова е едно барање како иницијатива, за детали не е разговарано.